8 милиони денари ги поврзаа виничките села Трстија и Грлани. Овие пари општината ги обезбеди преку Светска банка и со нив го асфалтираше патниот правец, кој во вкупна должина од 1794 метри и ширина од 3,5 метри. Исто така на него се направени четири пропусти, од кои три помали и еден поголем. Завршен е и последниот проект кој што општина Виница го аплицираше, а тоа е патниот правец од село Трстија преку Мала, Петревци, Беловци, до школото во село Грлани, во должина од 1794 метри. Поврзувањето на двете села е дел од поголем проект кој општина Виница го реализира во последните неколку месеци. Овој проект е еден од трите проекти кои што општина Виница ги аплицираше преку Светска банка и општина Виница, каде што општината финансираше 25%. Инвестицијата на овој патен правец е во висина од 8 милиони денари. Освен за жителите на двете села, асфалтирањето на патниот правец Трстија – Грлани е значаен и за развој на руралниот туризам. Исто така, природата овде нуди услови за создавање на викенд населби, како и развој на сточарството и пчеларството.